Основното јавно обвинителство Кочани донесе наредба за спроведување истражна постапка против 24-годишен Скопјанец поради постоење на основано сомнение дека сторил две кривични дела. Убиство од член 123 став 1 во врска со член 19 во обид, казниво по член 123 став 3 од кривичниот законник и неовластено изработување, држење, посредување и тргување со оружје или распрскувачки материи од член 396 став 1 од кривичниот законник. Осумничениот на 26 април околу 15 часот и 30 минути во село Пантелеј Кочанско, свесен за своето дело и сакајќи го неговото извршување, се обидел да лиши од живот две лица. По кратка расправа и физичка пресметка со еден од оштетените, обвинетиот земал огнено оружје, пушка, ловен карабин, која неовластено ја поседувал и се упатил кон оштетениот. Откако бил забележан како се приближува, двајцата оштетени се скриле во викендица на оштетената. Осумничениот тогаш од непосредна близина пукал низ дрвената врата на викендицата на висина од 116 сантиметри, при што проектилот не ги победил оштетените. Во насока на обезбедување на непречено одвивање на кривичната постапка, јавниот обвинител до надлежниот суд достави предлог за определување на мерка притвор за осумниченото лице. Судот го прифати предлогот и со решение на осумничениот му се определи притвор во рокотрајање од 30 дена.